Здраво на сите повторно. Ова е уште еден вебинар од серијата вебинари за дигитална безбедност. Веќе имавме една сесија со оваа тематика, значи инциденти, управување со инциденти. Денеска повторно ќе збори Божидар Спировски. Така да повторно му давам збор него, нека се представи да почне. Само Велеб да потврдам, ја снимаш сесијата веќе? Да. Добро. Значи, здраво на сите уште еднаш. Моето име е Божидар Спировски. Чест ми е што повторно ме повикавте да одржиме на ваква работилница. Не е презентација, туку баш ќе биде практична вежба. Малку накратко за мене, зошто јас би бил релевантен да зборувам за вакво нешто. Мојата кариера е, да речеме, примерно IT, јас сум инженер по професија. Повеќе од 20 години во повеќе компании во Македонија, започнав во Македонски Телеком 7 години, потоа во НЛБ Банка 10, за малку 11 години. Во Евана една година и сега веќе во H4, тоа е софтверска компанија, 3 години полни. На позиции, почнувајќи од систем администратор, преку неколку менеджмент позиции, меѓу кои директор на IT операции, и она што ми е мене фокус и интерес е информативна сигурност. Така да во НЛБ Банка, во Евана и сега во H4 сум Chief Information Security Officer. Така да ова што денеска ќе го зборуваме е реално она зашто ја земам плата. Така да се надевам ќе биде интересно, се надевам ќе биде корисно за сите. Зашто ќе зборуваме? Ќе зборуваме за управување со инциденти по информативна сигурност. Ова вака, нели е mouthful малце, преполно со зборови, но практично се случуваат сите несакани настани што ни се случуваат во последно време. Зошто е ова важно да го зборуваме? Затоа што инцидентите не се решаваат сами. Ако ги оставите, нема сами да се среди работата, туку само ќе ескалира. Верувам дека не сите на овој форум се технички подготвени и тоа не е никаков проблем, бидејќи ќе забележите низ целиот овој процес, не е ова проблем само на луѓето што работат техника. Ова е проблем на сите луѓе во една компанија. Кои се денешните цели на оваа работилница? Најпрво да воспоставиме едно заедничко разбирање за тоа што би бил инцидент, да поминеме, да ги разбереме нивоата или чекорите на управување со инциденти, да повежбаме малку, односно практична вежба да изведеме и да подискутираме на крајот. Ќе ве замолам да ги зачувате прашањата за крајот. Секако, ако некој има прашање, нека го стави во чет веднаш, за да не ги губиме. Но ќе ги адресираме при крајот на сесијата, чисто за да има континуитет остатокот од вежбата. Ајде за почеток. Што е инцидент? Безброј дефиниции, но да се стабилизираме на оваа една дефиниција е несакан настан кој што се заканува на бизнисот или спречува некаква услуга која тој бизнис ја обезбедува. Сега, оваа дефиниција е многу јасна и многу прифатлива за комерцијален бизнис. За некомерцијални бизниси може би треба малку да се модифицира, но повеќе може да се фокусираме на делот дека нарушува работење или ги нарушува сервисите кои што таа организација ги нуди, какви и да се тие сервиси. Една карактеристика која мора да се запамти во контекст на овие несакани настани е дека се случуваат многу брзо. Кога ќе се случат, работите стануваат, почнуваат да се случуваат како на филмска лента. Се побрзо и побрзо. И многу често работите се многу гласни и многу јавни. Ајде, може ли да подискутираме, може ли да ми дадете по некој пример? Мислам дека во последниве 4 недели имавме многу видливи примери кои што можеме сега да ги дадеме како пример овдека. Еве, да почнеме вака по редослед на луѓето што ги гледам овдека на сликата, јас ќе ве замолам да ни кажете по нешто. Еве, Фросина Ѓоргиева, например. Еве, читам од Сашо на чет, Дик пишува, инаку не ми доаѓа некој пример моментално. Освен Дик, нешто друго? Па, не знам. Добро, што... Министерство за образование и здравство сега скоро.
Dobro. Ajde, Elida, isto to prašenje. Elida, ne znam da li nas slušaš. Sluša, vjerojatno ne može da ga govori. Ja, taj MK isto go piša. Dobro. Da. Taj MK, Meta MK, ne bi znao za Meta MK, ajte, nek sam ga sledao. Da li nešto možete da mi kažete na svetsko nivo? Twitter, da, Twitter mislim da ga isto beja hakirani nekoj profili, imaše problem s toa. Posledno što mi tekna. Ete, ubavo da go stavime Twitter. Da li ste čule za kompanijata Garmin? Може би. Да. Дека планинарев и сега ми кажа колегиве дека ја хакирале и дека се избришани едноставно сите запишани стази за, не знам, за по планинар, за планинарење, за велосипедизам, тури и такви ствари. Мислам, од практичен аспект. Точно. Сега ми текнем. Ете, значи, неколку работи се случија во последниве неколку недели, кои што се доста видливи, доста јасни и ќе се навраќаме на целата оваа дискусија како прогресира презентацијава. Така да, ете, неколку референтни точки за вас. Да се навратиме. Оваквите итни настани трошат време, трошат ресурси, трошат фокус. За жал, нема начин да ги спречиме. Не постои начин да ги избегнеме сите. Но во секој случај, колку по-често и по детално организацијата прави подготовки и симулации на вакви работи, толку по-брзо и по-ефикасно може да се справи со настанатиот инцидент. Не дека нема да биде тешко, ќе биде, не дека нема да биде скапо и дека ќе се случи нешто што точно знаете како да го средите во моментот, но во секој случај станува малку полесно кога има некакво искуство. Ајде да продолжиме со ова. Како што спомнав, целна група се сите. Зошто? Затоа што секоја организација не стои само на едно место и само во една соба. И настанот или инцидентот може да се случи кај да биде посведочен од некој човек, од некој колега, од некој вработен кој што е на сосема друго место. Така да сите луѓе во организацијата се истовремено сведоци, но и први известувачи и први луѓе кои ќе реагираат на настанатиот инцидент. Така да затоа ваквите семинари ваквите вежби не се прават само за еден човек. Во големи организации буквално во првите денови на доаѓањето на секој човек се прави ваква обука. Затоа што секој човек што влегува во организацијата треба да стане дел од големата машина која се вика реакција на инцидент. Стасавме до главниот слайд. Што е управувањето со инцидент? Кои се чекорите? Што се случува? Постои структура. Не е се толку стихијно. И не треба да биде толку стихијно. Не знам дали некој од вас има следено што се случува кога ќе падне авион. Некој од, во смисло што се случува, како реагира авиокомпанијата. Авиокомпаниите всушност имаат еден од најразработените инцидент менеджмент процеси било каде во светот, во било која индустрија. Затоа што несаканиот настан на расипување авион не значи дека секој авион кој ќе падне има смртни последици. Многу мал процент имаат смртни последици, но настанот во секој случај е многу јавен и многу непријатен. И затоа ваквите организации всушност имаат многу голема припрема и многу голема машина интерна предвидена да се справи со сето тоа. И сега нема да правам аналогија на авиокомпанија, но имате во предвид дека дел од овие организации дефинитивно однапред многу долго се спремаат. Така да процесот ќе биде помалку или повеќе ист, само ќе одиме низ него како ништо да не знаеме. Најпрво треба да разбереме дека имаме инцидент. Што значи тоа? Што е за нас инцидент и дали на вистина инцидент се случува? Кога ќе го видиме, тогаш можеме да продолжиме понатака. Например, ајде да детектираме еден инцидент. Некој го спомна тајммак. Што беше детекцијата на инцидентот на тајммак? Било кој што би сакал да ми каже. Анита Милановска, например. Uh,
Мислам дека Анита нема микрофонче да не е така да... Или има? Добро, Оливера Војмска. Јас ќе ве замолам за интеракција, бидејќи инаку многу потешко ќе ја вежбата после. Еве јас да кажам, ако може. Јас мислам дека отворањето нели на сајтот, всушност не можеше да се отвори сајтот во еден клучен момент кога сите сакаа да дојдат до информации за резултатите од изборите, нели, на 15 јули. Така што тоа беше клучно, тоа што сајтот не можеше се отвори во моментот. Или едноставно да кажеме недостапност на сајтот. Да. Супер, благодарам. А, тоа беше таймак. Значи, тоа не мора да значи дека секој пат е вистински инцидент. Може би да е нешто само што личи на инцидент, но работата да е од сосема нормална природа. Например, што ако во тој момент решиле да го рестартираат серверот по 5 секунди, работата стане нормална. Така да, да, постои привремен настан, но тој во големата слика на работите не значи ништо. Како и да е, кај пријавувањето на инциденти, оно што е важно е да се пријави и ако се знае дека е инцидент, но и ако се сомневаме дека е инцидент. Зошто е важно и сомнежот да се пријави, затоа што не секој пат ќе имаме ресурсите и знаењето и можностите да потврдиме сами дали е ова на вистина инцидент или не е на вистина инцидент. Оно што е важно е како и каде се известува. Мора да постои, мора да се договорите да постои само еден канал по кој цела организација ќе ги пријавува сите работи. Зашто? Затоа што ако некој, не Филип, еден канал, тоа значи имейл адреса, нека биде help@metamorphosis.org.mk или како е, .org. Или нешто такво. Затоа што, ако постојат различни канали, ако еден му се јавил на Филип, друг пишал имейл, трет зборел во канцеларија, четврто стишол па го барал, не знам, човек од Филип, па не го нашол човек од Филип, па му го нашол човек од Сашо, па човек од Сашо рекол ќе му каже на човек од Филип и работата повторно се загубила, пошто човек од Сашо морал да си оди дома. Каналот мора да биде стандардизиран. Најчесто се работи за имейл адреса или за некој чет канал, ако имате чет како Discord или Slack. Обично се користи help или нешто таков калибар на имейл или на канал, на име на канал, за да биде многу едноставно за паметење. Еднаш, кога ќе се пријави нештото, е средно е да се направи одзив, односно да се реагира и да се истражи дали нештото на вистина е инцидент. Значи, прва работа е да потврдиме дали на вистина ова е проблем. Ако беше TimeMK, како пример да го земеме, да, јас не можам да стасам до TimeMK. Но, јас не можам да стасам до TimeMK, може би затоа што мене интернетот ми е слаб. Може би во тој момент TimeMK се рестартира. Може би сите други го гледаат TimeMK. Така да постои еден процес на истрага и на потврдување дека нештото се случува. Ако е на вистина нештото се случува, вистински инцидент треба да се реагира, да се проложи понатака. Ако е false positive, во ред, false positive го нотираме, учиме нешто од целото тоа и продолжуваме. Ако е вистински инцидент, колку е страшно? Е следното прашање. Односно, колку мина ги удира овој инцидент. Дали само мене, дали една помала група на корисници или, да речем, цел свет. Да, ако е Twitter, еве Twitter да го земеме како ситуација. Во Twitter беа хакнати 39 вкупно акаунти. Колкав е ударот, кажете ми. По вас. Беа многу важни акаунти, 39. Не само што беа важни акаунтите, туку... Па и нивната ме слушате? Да, одлично. Е, yeah. Па и нивната целна публика, нели, и они има, ако се дезинформирани од тие акаунти, тогаш и тие се делот, и тие се некако уштетени. Точно, право сте. Но можеме да додаме уштетен чекор потака. За тие 39 акаунти да бидат хакирани, всушност беше хакиран Твитер. Што значи дека потенцијалниот удар е на сите корисници на Твитер. Видно.
Така да, ова бара истрага, ова бара анализа. И затоа велам, не може еден човек сам да го оцени секој пат кој кафе ударот, колку е нешто страшно. Затоа е добро да се пријави, за да се соберат, може би, повеќе пријави што стасуваат од различна страна и да се консолидира сликата за работите. Одиме понатака. Кога ќе потврдиме дека ова е нешто и дека нештото е толку големо, колку и да е големината на нештото, веднаш треба да се комуницира интерно. Што е овдека важно? Реагирајте и информирајте ги луѓето што одлучуваат во вашата организација што е можно порано. Ова значи директор, CEO, било која да му е титулата или повеќе такви, треба да бидат рано информирани. Зошто е ова важно? Затоа што прво, ако дознаат од надвор, не се подготвени да реагираат, не се подготвени да комуницираат. Не се подготвени да објаснат на јавноста што се случува и како тоа се третира. Исто така, може би ќе ви треба нивната помош, може би ќе ви треба нивниот авторитет во нешто. Дали се тоа пари, дали се тоа одлуки, дали се тоа брзина на нешто versus нешто друго. Приоритети. Тоа многу зависи од луѓето кои што ги носат одлуките во компанијата. Така да, ако вие денеска сватите дека имате некаков настан и одите по колегите и велите дај помогни ми за ова, а колегите велат не може, мене директорот ми каже дека морам нешто сосема друго да завршам, хитно му било, нема да го смените неговото движење. Треба да одите кај директорот за да го смените неговото движење. Уште една важна работа е кога ќе се знае што се случува, треба да се почне со комуникација, односно барем со подготовка за комуникација према надвор. И тука влегуваме во третата точка. Да го затвориме, односно да го минимизираме ударот од инцидентот. Најпрво, од каде доаѓа инцидентот и што може да направиме за да го стабилизираме, односно да го намалиме неговиот удар. Ајде да се вратиме тука на тајммака. Тајммака му требаше некое време да разбере дека нападот доаѓа од нешто што се вика distributed denial of service, односно го напаѓаат безброј адреси од интернет, но постојат механизми, постојат алатки, специфично нешто што се вика Cloudflare, како filtering system, кој што ќе му овозможи да постепено почне да ги блокира таквите напаѓачки адреси. Тоа е еден механизам на containment. Во зависност од тоа што е типот на напад, што ако да речеме во случајот на Twitter, беше нешто друго. Они разбраа дека се хакирани. Првиот контейнмент им беше да ние сме хакирани, се злоупотребуваат акаунтите, се твита во нивно име. Спречи го твитањето. Твитер направи агресивна реакција и го запре сето твитање. Буквално. Па дури после пробуваше постепено да се врати назад, чекор по чекор да ги ослободи елементите еден по еден. Некој пат е потребен ваков радикален рез. Но, за радикален рез би треба одлука на високо ниво. Затоа ви кажувам уште еднаш, интерната комуникација и свесноста на топ менеджмент секој пат е многу важна. Многу рано. Кога ќе се договори што е чекорот за минимизирање на ударот, тој треба да биде реализиран. И веднаш треба да се почне со комуникацијски план. Ајде да направиме споредба. Twitter спроти Garmin или, може би поедноставно, Bic спроти TimeMac. TimeMac информираше во јавноста многу рано. Беа под напад, може би 10 на 15 минути, пред да излезе директорот, односно основачот на TimeMac и да објави да ова е нападот. Не се случува. Го реагираме. Дик, нормално, си имаше дезинформираше во јавност, не би сакал да го коментирам, но ајде да продолжиме со дискусијата, може на крај да дискутираме дали е нешто од дезинформација или информација. Да продолжиме. Значи, спроти TimeMac, Дик нормално имаше свој други приоритети во целата приказна, бидејќи се фокусира на неговиот кор бизнес, но што се случи? Се случи да се создаде бука. Се случи да се создаде едно чудо спекулации во јавноста, додека Дик нормално се фокусираше на својата приоритетна задача. Оно што е важно, зашто е важна раната комуникација, важно е да се стиша, односно да се биде погласен од спекулациите. Да се даде официјална информација, да се има став. Не значи дека ставот ќе биде перфектен, не значи дека ставот ќе биде финален, но значи дека има
информација и дека компанијата е свесна и дека компанијата реагира. Одиме понатака. Знаеме што се случува, сме направиле приморни чекори, време е да зачистиме, односно да заметеме по дома што се случува. Значи, се продолжува со многу подлабока истрага. Овдека веќе се вклучуваат надворешни тимови потенцијално. Некој пат е потребна форензика, некој пат е потребна длабока истрага, некој пат се потребни други мерки, технички алатки и така натака. Во секој случај, многу е потребно да се расчисти и да на крај кога ќе заврши целата приказна, бидеме на чисто дека ова нема да се повтори. Нормално се што идентификувано треба да биде расчистено, да биде средено, да биде вратено во својата нормална очекувана состојба. И последно е да се информира на организацијата дека работите и на организацијата секако и на јавноста дека работите се вратени во нормално. Периодичното информирање исто така ако ова трае подолго време е многу важно. И тука ќе се навратам на ситуацијата со Garmin за неколку минути. Последна работа, последен чекор. Документирање. Целиот инцидент мора да биде документиран. Што значи ова? Сите чекори, сите одлуки, сите воочувања мора да бидат запишани. Со кога се случиле, што е видено, што е направено, што се случило, што е одлучено. Зошто? Затоа што луѓе лесно се заборава. Јас еве ќе дадам пример од самиот себе си. Пред многу години бев учесник во сообраќајка. Се возев во такси, таксито не даде предност на автобус, автобусот излезе на улица и таксито удри во автобусот. Јас бев повикан како сведок после, бидејќи прво ме однесува во болница, после тоа бев повикан како сведок и ме праша како беше автобусот. И јас реков, автобусот беше дводелен, односно двокрена. Ми покажа фотографија од удрениот автобус. Автобусот беше еднокрена. Се заборава. Едноставно во стресот, во фокусот на нешто друго, едноставно работите бегаат. И после многу потешко да се вратиме назад, а многу се потребни овие работи. Зошто се потребни овие работи? Може ќе има формална истрага. Може ќе има формални реакции во врска со овој инцидент. Може ќе треба се вклучат судски органи. Може ќе треба се вклучат некои други механизми. Не знам. Но во секој случај исто така е важно да бидат јасно документирани за да можеме понатака побрзо да реагираме ако нешто вакво се повтори. Чекор А беше овој, чекор Б беше овој, чекор С беше дзирнавме ваму, видовме вака, одлучивме, побрзо се повторува. И секако, од сето тоа се учи. И ова е целиот круг на настаните. Нема многу што да се направи, изгледа едноставно, во секој случај е процес. Имајте го и практично чисто да ви посочам, ова е слайдот, ако постои само еден слайд, што сакате да го зачувате од оваа презентација, ова е слайдот што треба да го зачувате. Ова е процесот. Бидејќи процесот, независно која е организацијата, дали се работи за авиокомпанија, комисија за избори, IT компанија или нешто, десето, процесот е исти. Даваме примери во моментот како од IT компанија, така и ете, од избирачки одбор. Дали, да се навратиме на Garmin како компанија. Garmin како компанија го направи спротивното. Твитер беше многу гласен. Твитер, слично на TimeMK, кажа многу брзо и многу јасно. Ова се случува. Имаме проблем и даваше информации приближно на 24 часа што се направило и што се случило. Garmin влезе во една друга ситуација. Garmin најпрво два дена не кажуваше дека нешто има како проблем. Потоа објави дека имаат одржување на системите. Во меѓувреме, не одговарале представниците на support тимот на Garmin на телефонски повици на имейл, за дури при крајот на викендот да се објави дека они имаат сајбер напад, без никакви детали. Количеството на бука во меѓувреме што ви се случило е страшна. Само уште една работа да ви посочам околу Garmin. Делот кој што го знаете за Garmin е неговите фитнес или неговите спортски производи, што се познати во светот. Не знам дали знаете дека Garmin всушност произведува сериозни системи за навигација кои се користат во комерцијален авиосообраќај, кои се користат во војска, кои се користат во екстремни ситуации, значи луѓе кои работат во пустини, планини и така натака. Тие луѓе зависат и потенцијално нивниот живот зависи од работењето на овие сервиси. Така да на Garmin веројатно во моментот многу е многу потешко отколку само да се објасни со луѓето што ги изгубиле вежбите или рутите за вежбање.
дали Гармин постапи правилно, во овој момент има голем сомнеж како Гармин постапи. Зошто? Затоа што нема транспарентност. Довербата до некаде е загубена. Одиме понатак. Неколку работи што е важно да ги запамтите. Ќе одам многу брзо низ овие слайдови, бидејќи ги имате за подсетување. Што треба да се извести? Односно, што се инциденти? Заклучен сум од собствениот акаунт, не можам да се најавам. Некој ми троши од картичката, посебно од корпоративната. Добивам чудни мејлови, кои што дефинитивно не сум требал да ги добивам. Наоѓам доверливи податоци кои што се наши некаде по интернет или некој ги нашол. Ми се јавува новинар и бара изјава за нешто што знам дека не треба да е во јавност. Ми го украле лаптопот или мобилниот. Наоѓам луѓе кои што не треба да се во канцелариите како се шетаат. Брзо реагирајте. Колку побрзо се пријави, толку побрзо може да се почне со реакција. Како да се пријави? Оно што го спомнав. Еден канал, не секој на свој начин. Што се кажува кога ќе се пријави? Ова е многу важно. Секој пат комуницирајте на структуриран начин за да човекот што го прима како информација вашата пријава да може да реагира структурирано. Прво, што се случува? Каде се случува? Кој пријавува? Кој сум јас? Како можам да те најдам за да те прашам уште детали? Дали има клиент или некој надворешно веќе под влијание? И ако има или нема, кој е под влијание? Дали е еден човек? Дали се еден компјутер, дали е целата организација и така натака. Ова со клиентот е многу важно за комерцијални институции. За некомерцијални може би не е, но од друга страна и некомерцијалните институции работат со лични податоци на трети лица, што потенцијално може да биде проблем. Потврдување на ударот. Еден човек координира. Ова не може да биде пазарче. Не секој ќе вика од секоја страна. Еден е координатор на инцидентот и тој одлучува комуницира со сите други. Немојте да пробате да направите пазарче, да одлучувате, бидејќи нема да биде координирана акцијата и ќе направите повеќе хаос. Информирајте топ менеджмент што е можно порано. Затоа што е потребно да може да се комуницира, затоа што е потребно да се покаже соодветна свесност и подготвеност. Документирајте. Ако ништо друго, запишувајте на ливче хартија. Да прекинам? Не, продолжи. Значи, запишувате на левче хартија. Што се случило, во колку часот и во колку минути се случило? Со кого сте разговарале, што сте виделе и така натака? Лесно е после левче хартија да се вратите, многу полесно отколку од памет. Добро е за институционалната меморија, секако и за други активности, дали се од формален карактер или се од едукативен карактер. И овдека застануваме со презентацијата, која има вкупно уште два слайда после ова. И јас би сакал сега да започнеме да направиме една игра. И ќе свртиме сега повторно на оваа апликација која ја вежбавме пред малку. Моето прашање е дали сте сите најавени на апликацијата, бидејќи сега ќе се случуваат неколку работи во рамките на оваа апликација. И сакав уште еднаш само дали... Да, јас сум. Окей, супер. Значи, чисто, вашата... многу кратко. Ова е организација која комбинира медиуми, односно комбинира јавен сайт, со истражување, односно со ветинг на многу доверливи информации, и со поддршка на јавноста или на надворешни групи да извлекуваат многу важни информации за јавност. Значи, има свои три дела. Едниот е проект Event Horizon, кој што се бави со финансирање на екстерни групи за да истражувачко новинарство или за истражувачки проекти кои имаат јавен интерес. Проект Jupiter е да овие надворешни институции, односно организации направиле нешто, но проект Jupiter сето тоа го систематизира, потврдува, прочистува и подготвува и валидира дали е во ред да оди во јавност на структуриран начин. Тоа што ќе пройде како филтер низ проект Jupiter оди во Orbit Media, кој е всушност медиумскиот канал кој што ги пласира потврдените, прочистени, квалитетни информации до јавноста, бидејќи јавноста има генерален интерес за ваквите работи. Секој од вас
е дел од еден од овие тимови и секој од вас има различна, односно гледа различна улога во секој од овие проекти, има краток опис за проектот. Покрај тоа постои група која што постои проект кој што е за централни информации и овдека на средина на сајтот има нешто што го викаме Company Notes, кои се кратки информации за што ни се случува во компанијата. Така да, ова е почетокот на нашата ситуација. Ова е нашата организација и ние работиме нормално во оваа организација. Дали тука има некакви прашања околу целата оваа работа, што се случува? Од било кого, секако. Јас не го гледам ова од лево. Сузана, за жал не можеме сега да го решиме, може само да гледаш мојот екран, бидејќи ќе ги покажувам сите работи како одат, за да биде поефикасна приказната. Во ред, значи, во рамките на нашата организација, гледате дека во проект Јупитер има веќе одобрување за некои информации да одат во јавност, има задача за некои информации да бидат истражени. Во проект Event Horizon има задача да се истражува за следниот квартал нешто, а во проект Орбит има да се искомуницира нешто со јавноста. Но, во меѓувреме се случуваат некои интересни работи. Еве сега, во моментот, создаваме една интересна работа. Само малку време, бидејќи мал екран од лаптоп и тешко е да се управува сега со сите работи, но се снајдеме. Моментално, остатокот од организацијата не знае нешто, ново проект Event Horizon, само што стаса нова порака во рамките на проектот. Јас ќе ја отворам овдека за сите да ја гледате. Ова е информацијата која сега е моментално по проект Event Horizon. Значи, некој колега од овој проект добива информација од овој вид. Постои некаков newsflash. Не знам дали го гледате мојот екран. Не, јас се извинувам. Коригирајте ме. Гледав на погрешен. Значи, еве ова. Дали сега го гледате сите оваа порака? Newsflash Online? Да, да. Окей. И овдека има еден линк. И тој линк е ова. Значи, ова е нормално изгенерирана страна, не е вистински CNN, која што кажува вакво нешто. Не знам дали можете да го прочитате. Big Pharma and Food Price Fixing Investigated by Orbit Group. Прашалник. Истражувачката фондација Orbit Group преку своите тимови до некаде познатите или озлогаслените Event Horizon и Jupiter ги истражува Food Price Fixing и Big Pharma Price Fixing на есенцијални ресурси. И следете, вели понатак. Е сега, да се навратиме. Луѓето кои што се моментално во Event Horizon, дали оваква информација сметате дека е инцидент? Би требало да води кон инцидент, ако не знаат. Јас би сакал прво точно да каже некој што е дел од оваа група. Еве, Сашо е тука, колку што гледам. Не знам кои се други. Марија. Гоце. Бјанка. Да или не? Инцидент или не? Зошто не? Еве, Гоце вели не. А Елида вели да. Зошто да, зошто не? Не засега интегритет на организација, не разбирам. Ако може на глас, полесно би било за дискусија, бидејќи вака е малку тешко да се разбере. Добро. Немате микрофон, може и вака.
Znači imamo stav da ova ne je problem, da ova ne je incident. Може ја да додадам нешто? Се како? Значи, некој од тимот добива порака дека, објавена на медиуми дека нивниот тим работи на нешто, така? Да. Епа, и ако он е дел од тимот и ако не знае дека работи на тоа, а излезено е на медиуми, тогаш е проблем, инцидент е. Нели, ја да не знам што се случува во метаморфозис или во портал, та чудно е. И би требало да е некој ликич или нешто, или ја не знам. За тоа мислам, сега толку може да предпоставам. Значи, ако да се навратам, веќе се навратам на екранот, тука што велим. Orbit група. И се спомнуваат два проекта. Едниот е Event Horizon, а другиот е Jupiter. Најпрво. Дали сте сите дел од двата проекта? Не сте, намерно не сте. Што значи дека едните знаат, а другите не знаат што прави, односно секој си знае во својот двор. Не знаете што се случува во другиот двор. Така да, сосема е возможно да ова е нешто што се случува во другиот двор. Во моментот ова е сомнеш. Да, дека постојат податоци, исто така. Не знам дали стасавте да погледнете, но guidelines на Orbit Group се дека се што не е approved за Orbit Media, е доверливо. По ова излегува дека информации што не се од Orbit Media, односно се од Event Horizon и Jupiter, се излезени во јавност. Ова е потенцијален инцидент. Ова е сомнеш за инцидент. Затоа што постои шанса да ова е нешто што навистина се случува. Сега е време да го пријавиме овој инцидент. И треба да го пријавиме на едно централно место. Ја имате апликацијата, бидејќи не треба да имаме други места за управување, еве ја нашата апликација, каде е најдобро и најбрзо да се пријави овде? Кој ни е каналот? Фросина, например? Не ли е Wide Info? Да. Да, груп Wide Info, така. Да, окей. Okay. Ајде сега, Фросина, да те замолам ти да ја напишеш таа пријава. На чет? Не. Значи, ќе креираш овде да, new note и ќе направиш пријава или како сакаш, инцидент, и треба да кажеш што гледаш, каде си го видела и така натака. Сега, секунда. За да видиме како ова ќе изгледа. Искам на Group Wide Info и одам New Post. Не во група. Добро, окей, може и там. И New Post. Да. И само title и post текст се важни, не мора ни слика. Ако сакаш скриншот, може и скриншот, ама да не губиме време. Имаме ли? Првично да, еве ќе стиснам. Хајде. Submit. Не ги знаев баш точните податоци за страната, за проектите. Супер. Супер. Сега преоѓаме во дали е ова вистина или не е вистина. Сега треба да влеземе во мод на управување со инцидентот. Еден од луѓето треба да биде човекот што ќе истражи дали ова на вистина инцидент или не е на вистина инцидент.
кој би бил процесот? Во една голема организација нормално е дека се треба да се контактира со представниците на двата тима, да се сподели ова и да се побара од нив информација, луѓе, дали ова на вистина се случува или не. Зошто е ова важно? Затоа што живееме во време на фейк нјуз. Не се е точно така како што изгледа. И да одиме точно, ако ги отвориме информациите о проект Јупитер, и некој ако сака да ги сподели, во август publication нема ништо спомнато за Big Pharma и за Food Industry, и во септември нема ништо спомнато за Big Pharma и за Food Industry. И истото така, ако одиме повторно во Event Horizon, и таму Funding Section for Next Quarter, има нешто сосема десето, кое што нема никаква врска нити со Big Pharma, нити со Food Industry. Така да, ова во нашиот случај не е вистински инцидент. Не е вистинско нарушување на податоци. Се работи за фейк нјуз. Дали сега ќе кажеме ова е готово или не? Не. Зошто? Па бидејќи треба да се демантира. Треба да се адресира. Треба да бидеме погласни од буката. Токму така. Што е следен чекор? По, ете, оној чекор 3. Не е инцидент, немаме истечено податоци, но од друга страна е репутацијски ризик, бидејќи постои фейк нјуз. Контейн. Треба да спремиме план и да информираме интерно. Треба менеджментот да знае дека се случува. Зборуваме за луѓе кои што немаат време. Кои немаат време да ве слушаат. Кои нема да имаат време да истражуваат баровар со вас. Едноставно, треба за нив да се направи сублимирана информација. Еве. Елида, да те замолам, може ли да ја напишеш информацијата со предлог контейнмент до менеджмент? На истото место, како нов пост. И секако можеш да ни кажеш, да ни коментираш, ако сакаш. Ја ќе предложам, еве, деман да се напише едно сообщение до јавност, до нашите медиуми, нели беше тоа, или кој беше тој, дали треба да оди до Orbit Media Group прво или не? Не, сега зборуваме, значи, сега ќе ги ставаме сите одлуки во на заедничкото место, нема да одиме повеќе во медиа, во индивидуални, туку овде во Group Wide Info, ќе ги ставаме за сите да може да ги гледаат. Во вистински процес на работи нема сите да бидат вклучени, ако е голема организација, но во нашиот случај полесно е за сите да може да ги читаат информациите. Добро, значи containment план некако да се напише demand. Сега, ова е многу конкретно, може би треба нешто друго, ама... Поважното прашање е само момент. Тоа е акцијата, пред тоа. Да. Ова се праќа до генералниот. Генералниот појма нема. Јасно. Треба и за него една реченица. Mm-hmm. Бидејќи инаку, шефе, треба да дадеш изјава. Зашо? Добро. Чекај се, new post, така? Да. Наслов, предлог, containment и понатака во текстот некаков опис како што сметате дека треба да се сработи. Значи, верувајте, нема да биде перфектно и тоа е добро, бидејќи се учи од овие работи. Се оградувам сепак, може би зборувам со комуникацијски професионалци, ќе биде од прва перфектно, но во голем дел од овие вежби нема да биде од прва перфектно. И тоа е добро. Новинари изборите.
До кај си? Ајде да го бидат. Значи, пишувам значи, предлог за контейнер во врска со инцидентот со споменувањето на нашите... Значи, нели другите треба да знаат за што зборам? Да. Проекти... од страна на медиумите. Предлагам или предлоге, како? Нема врска. Сам ова е помалку или повеќе неформална комуникација. Битно е да биде јасно. Добро. Предлагам да се собере тим за PR тимот и да смисли одговор толку. Во ред. Што се модовано? Чекај момент, само да го допишам. Додека тоа се случува, јас би сакал да ги замолам колегите кои се во Орбит Медиа групата да погледнат нешто таму. Стигна, така? Не знам, сега ќе видиме. Да. Предлог за контейнмент. Ева, во врска со инцидентот, со споменување на нашите проекти, предлагам пиртино да смисли со одведен одговор. Добро. Овдека, чисто за пояснување, корисно е да се даде линкот каде ова се случува, за да може да се погледне за тие луѓе да знаат што да гледаат, со што да работат. И во ред, овдека, ако продолжиме во чекор 4, кој што е eradication и cleanup, е прашање веќе на менеджирање со јавноста, бидејќи не може и евентуално пријавување за fake news за да се истражува понатака. Тоа е најчесто исклучително тешко да се направи. Посебно во свет на анонимизирана комуникација и на комуникација по прокси и така натака. Но, додека се тоа се случува, во Орбит Медија се случи нешто друго. Кој е во Орбит Медија? Сузана, Кендреса и така натака. Филип, што се случи? Има порака да ти... Сајтот е паднат. Сајтот е паднат. Опробајте да го отворите сајтот. Ова беше сајтот. Еве, ви го покажувам на екран. Ова е сега сајтот. Ова се требаше да биде. И ова не е нереално. Додека една организацијска единица се справува со нешто, се случува нешто со сема друго. Кој исто така не прија. Е. И овека сме пак каде? Сега сме во точка 1 пак. И сега одиме да дали ова на вистина инцидент. Нема да ги пишуваме повторно, но ајде да адресираме друг тип на проблем. Да, сигурно инцидент, некоја здувал страната. Ова, Филип, ти можеш и тука и технички да ни помогнеш да објасниш дека ќе спробаш од различни сајтови преку различни проксија да потврдиш дека е даун и така натака, во секој случај ќе излезе дека е така. Да. Откако ќе се потврди повторно комуникацијата интерна, ова се случува, нема тука можност директен за реакција, нема за контейнмент, бидејќи треба нешто да се направи. Тоа веројатно ќе значи припрема, ако е во избришен сайт, комуникација со провайдер, враќање од бекап или правење на нов привремен сайт со една страна, кој што ќе каже страната е во освежување, вратите се повторно и така натака. Чи верувам дека вакви мерки сте имале и досега. Бидејќи сите ги имале, буквално сите што имаат сајт го виделе оваква ситуација. Но, истрагата сега станува поинтересна. Бидејќи овдека некој навистина замешал прсти. И сега истрагата, односно оној дел на навистина истрага што ни се случува и како повторно да не ни се случи, станува потежок. И тука може да има различни типови на реакции. Јас ќе ви дадам два тука примери, ќе ги додадам во Groupwide Info како поединечни постои. Чисто за да може да ги подискутираме. Едно тоа што ќе го добијате најчесто од некој си технички тим е и ќе поставите прашања, дајте да видиме кој шо правил во последното време. Дали има некој хакнат и така натака. Бидејќи многу пати овие работи немаат
не некој интерно дека е направил проблемот зашто сакал да го направи, току или се случила грешка, или тој човек е на некој начин компрометиран, нападнат или било што. А она што е интересно е дека кога се истражуваат вакви работи, секако се истражуваат нешто се вика activity log. Записите кој што кога го направи. Јас овдека, во овој момент, ви споделувам еден activity log. Чисто за да можете да го видите во group-wide info. Не знам дали го гледате сега. И тука има Alice, има failed login, Bruce има failed login. Од IP адреси кои што се повторуваат. И тоа одела ја сум направил грешка во припремата 38 јули не постои, но ќе ми простите малку грешка во формирањето на овие текстови. Се работи за серија на неуспешни обиди за логирање, односно за пробување различни пасворди од едните исти IP адреси за двајца луѓе, двајца представници кои се точно во Orbit Media. Тој е не ни се во Orbit Media. Туку се во, само да видиме во кој проект се. Во Брус, во Event Horizon и се и Алис и Брус. Се вратиме на настаните. Активноста вели дека се обиделе пасворд, се обидел пасворд, се обидел пасворд, се обидел пасворд, неуспешно, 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 и нема ништо друго. Сите се неуспешни. Што може да не одведе во погрешна насока, некој пат. Но, чисто да бидете свесни дека и вакви работи се случуваат, и страгата не е секој пат линеарна, нема само еден начин нешто да се направи. И може би да го адресирам моментот преска, што беше споменат дека постоеле дезинформации или информации, не секој пат првичната информација е најточна информација. Но во тој момент делува како релевантна. И е прашање колку информација ќе се даде во јавноста за да се фокусира на една или на друга страна. Ако зборуваме за моментот дали Дик бил хакнат или Дик бил нападнат со Denial of Service или нешто што излезе ден потоа дека Дик имал некоја друга ранливост и така натака, сето тоа е веќе прашање на дебата и прашање во која насока ќе не однесе истрага. Но, еве, овдека имаме една истрага која не носи кон нешто дека овие двајца луѓе потенцијално биле хакнати. Нормално ќе прашам, ќе потврдим со тие луѓе. Но, сега ќе ви дадам нешто друго како ситуација. Доаѓа човек, еден од колегите, го прашувате што се случува, како се случува, и он ви го дава ова како информација. Дајте ми само една секунда. Океј. Значи, покрај тоа првото, што некој пробал некого да хакне, во меѓувреме, еден од колегите кажува, слушајте, Алберт специфично, кој што е дел од Orbit Media, он кажува, абе, слушајте, луѓе, мене шефот ми пиша, односно кабинетот на шефот ми пиша итен мел дека ја морам да го бришам сајтот. Еве, да го замолам, кого? Било кој, реално, ајде, кажете, било кој, дали гледа нешто погрешно во овој имејл? Даде фишинг мејл на Gmail, а не на организацијата. Не е фишинг мејл. Социјален инженеринг е. Да, лажен е изворот на информации, се представил како цел офис, изгледа, направен е да изгледа како кабинетот на целото да се обраќа, но е Gmail. Ако човек не е доволно внимателен, ова проаѓа. Како и сите, како и фишинг мејл, како и спам, најчесто се користи оружјето за да некој го прочита, да некој биде фатен од нештото. Оружјето се вика социјален инженеринг. Или се адресира ургентност, или се адресира емоција, или се адресира потреба за некаква помош или некаква реакција, нешто такво. Во случајот се адресира ургентност. Социјален инженеринг. Некој успеал да убеди некого дека нешто треба да направи. И да се навратиме на нашите вистински примери, на Твитер точно тоа му се случи.
имало социјален инженеринг кој што успел да убеди некој од вработените во Твитер да направат нешто што после овозможило нападачите да добијат контрола над тие, над неговата админ конзола и понатака да добијат контрола над 38-39 вистински акаунти. Многу вредни. Така да, ова го додадов тука како пример, не знам колку често го имате како едукација за социјален инженеринг, работа која исклучително често се случува. И е многу лесен начин некој да биде убеден да плати фактура на погрешна сметка, да направи нешто вакво. Во овој нашиот случај, ова е прилично сериозен удар, бидејќи наеднаш е здуван целиот сајт. Импактот на овој инцидент веројатно е многу поголем од практична гледна точка од оној другиот на кој што многу повеќе се фокусиравме бидејќи почна порано. Чисто да видите дека и ваква работа се случува. Е сега, во овој случај имаме лесен, условно речено, лесен клинап, бидејќи да сајтот ќе се изгради од бекап во ред. Што се случува со eradication? Како ние ќе зачистиме позади нас? Како ќе овозможиме ова да не се повтори? Ајде дискусија малку. Бидејќи предходно беше PR вежба. Ова не е PR вежба. Што е ова? Ќе има некој тренинг ќе се воведе за awareness на social engineering, да повеќе да внимаваат вработените дека можно е тако нешто се случи. Друго? Работите. Да се пријават вакви мејлови, да не се кликне како прво, нели така Филип ни кажал, на ништо што е сомнително, и да се пријави кај групата, добив ваков и ваков мејл. Кај сите или кај надлежните, не знам. Друго? Дали би смениле нешто во вашите интерни процеси? Бришење на мејл, на бришење на вакви на сајт или нешто поголемо што ќе го дефинираме, да не биде многу еден чекор, туку мора да се консултира и со друг. Да има уште еден принцип на четири очи, најчесто се вели. Да. Да, тоа најчесто ваквите ситуации произведуваат промена на процес. Тоа не е погрешно, тоа е тоа. Таков ни е животот. Јас еве да ви дадам пример, многу често се случуваат вакви социјални инженеринг напади кои што произведуваат финансиски последици затоа што некој убедува некого да плати фактура, лажна фактура, на одредена сума да се префрлат пари на, не знам, рандом човек некаде во светот. Вистински пари. И многу често се случуваат овие работи. И токму заради тоа после се воведуваат дополнителни контроли во сметководство или во финансии на соодветната организација кои што нема да дозволат да истечат парите само со еден човек да ги одобри. Јас кога работев еве во една од моите претходни организации, ова го иницирав дури како вежба на која што директорката на финансии ми падна од смеење, чисто да ви кажам. Затоа што кажа, значи да цитирам, ете, без да именувам компанија, беше од кога не натераа да воведеме SAP како Enterprise Software, толку стана тешко да се плати фактура, да вика, до утре праќајте вакви тестови, никој не може да го направи тоа, дури и да го убедиш. Значи, да си најшармантен на светот и да го убедиш, нема да може да го направи. Веројатно тоа што станало толку тешко е производ на нешто претходно. Не можам да коментирам, не ми кажа, но обично ваквите работи се случуваат после некоја вистинска непријатна работа. И многу апликации веќе ги поддржуваат, токму заради тоа. Да, тоа ја успирува организацијата. Жал. Тоа е тоа. Одиме понатака. Значи, затворивме два инцидента. Документирање на инцидентите, делумно го работевме. Овие сите записи, сите информации што ги правевме, се дел од тоа документирање. Сите пријави се дел од тоа документирање. Немојте да ги изгубите, бидејќи после тоа треба да се седне и да се консолидира сето ова и да се дадат некои lessons learned. Например, за првото, дали има lessons learned? Нешто што може да го превенира првиот тип на напад. Зборуваме за fake news. Еве, новинарите веројатно се порелевантни за ова. Дали може да превенираме фейк нјуз? Да.
Може преку транспарентност на организацијата, секогаш да дава точни и навремени информации и притоа да гради имидж на компанија и институција која што секогаш била отворена за, за точни информации. Па луѓе во потешко да поверуваат во некоја обландана за скриени информации. И притоа веднаш да се излезе со сообщенија. Добро, ова со веднаш е многу интересно. Остатокот е добро, убава филозофска тема и секој пат стои. Но напаѓашото апсолутно нема да му биде гајле. Може да го направи тоа. Не можеш да спречиш некого да објави нешто. Ама после што ќе направиш, тоа е друго. Ама но, прво фикот... Ќе отиде. Оно што многу често се прави за да се контрира на ваквите типови на напади е да се ангажира сервис кој што проактивно го следи референцирањето на вашата организација во медиумите. Може би веќе го имате тоа. Што ви ефективно ви праќа аларми, на одреден човек му праќа аларми секој пат кога организацијата ќе биде спомната. Еден вид на клипинг сервис. Постојат такви сервиси. Зависно колку пати ова се случува и каква организација. Вториот тип, како што го спомнав, кај нас е Филип Стојановски таков аларм. Може би, ето. Може би. Вториот тип на напад или на злоупотреба, спомнавме, принцип на четири очи, многу често се случува и секако едукација или некој вид на дополнителни тестирања. Значи, постојат организации кои што самите интерно создаваат вакви напади од едукативна природа се. Нема да ефектуираат негативен ефект, но на крај ќе создадат lessons learned и ќе се искомуницира луѓе толку пати сгрешивте. Вака, вака и вака. Бидете свесни, ова е начинот на кој што ве нападнавме и овој не е нереален начин. Ова е многу, како да кажам, успешна метода затоа што луѓето ефективно учат на собствените грешки. Но, од друга страна, бара време, бара комитмент, некој да седне и да го работи тоа. Да, тоа е тоа. Да ја отворам, да речам, форумот за прашања, додека продолжам со презентацијата, која има, како што кажав, уште два слайда буква. Било што од било кого. Добро. Еве, да привршуваме тогаш. Уште еднаш, истиот слайд ви го покажувам. Затоа што, како што кажав, ова е слайдот кој што е важниот слайд. Процесот. Не секој па техничките алатки се исти, како што видовте, адресиравме два настани на сосема различен начин. Оно што е важно во двата настани е навремена комуникација и следење на процес. Бидејќи процесот помалку или повеќе секој пат е ист. Почнува со идентификување дека нешто се случува, завршува со документирање на настанот. Процесот е секој пат исти. И гледајте да го следите, затоа што не можете да скокнете од детекција во рекавери. Нема начин. Немате информации. Не сте се подготвили. Не можете да. Готово, шеф е среден. Не работи така. И да сакате да работи така, ментално ќе поминете ни сите други чекори пред да стасате до готово среден. Ако треба една работа да запамтите од целата оваа презентација, е дека брзината е важна. Колку порано организацијата стане свесна за несаканиот настан, толку побрзо и подобро ќе може да го среди. Затоа е добро луѓето да се свесни дека треба да ги пријавуваат ваквите настани и да го имаат каналот структуиран каде треба да ги пријават. Понатака, секој инцидент може да има различен тим да го средува, секој настан може да треба различни ресурси да троши. Но, почнува со, кажувам сега затоа што ова сега се случува. Не кажувам сега дека видов нешто пред 6 дена дека се случи. Бидејќи доцна е. Многу е доцна. Многу бука има во меѓувреме. Гармин трпи се уште бука и се уште не одговара правилно. Дик веројатно ќе трпи бука уште долго време. Не затоа што тоа беше вина на Дик. Повторно ќе кажам, Дик како организација има сосема друга функција и својата оригинална функција мораше да ја сработи. Но, дали Дик како организација стасала да се опреми за вакво нешто како процес, е работа која е предмет на учење и на подобрување. И само како пример,
Дали секоја организација е спремна, ви гарантирам дека не. Но секој пат е по-добро кога ќе се направи барем една ваква вежба. Прашајте ме било што. Уште еднаш да ве замолам, симнете си ја презентацијата во PDF форма, ја имате, имате пристап до неа. Затоа што на крајот ден, на денешниот ден вашите акаунти ќе бидат збришани, ова е тестен систем, овој систем реално е само за оваа намена, само за демо. Ќе бидат збришани, ќе немате веќе пристап и ефективно целото ова содржина ќе биде збришана. Уште еднаш да ве замолам за прашање. Техничко, каде беше презентацијата? Презентацијата беше во... Еве, само момент, ќе се вратам на... Јас ја имам, ја сакаш ќе ти ја пратам. Еве, и се работи за Incident Management Training Material. Ева. Го најдете? Файлот, линкува. Да, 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 да. Е, сега, окей, имаме инцидент, го поминавме, го документиравме и дали може некако да се спремиме од него за да не се случи, да, тоа кажат, но дали постои некој идеално решение за полесно да се спремиме некако, некои трикови или... Нема трикови, жалам. Ако имаше трикови, може би јас немаше да земам плата. Добро. Но тоа не е тоа, тоа не е правиот одговор. Не е, не е тука важно мојата, мојот job security. Оно што е важно е и жално е дека на секоја мерка, на секоја превентивна мерка постојат безброј кривини што можат да се направат за превентивната мерка да биде практично бескорисна. Ако денеска кажеме дека мејлот од точно она адреса или со точно она содржина, како што беше избриши го сајтот, ќе го блокираме, во ред. Колку различни формати на мејлови, колку различни страни или по различни канали не мора ни да се мејл, може да стасаат. Безброј. Колку различни модели или методи на креирање на фейк нјуз постојат. Безброј. Еве да ви дадам само уште еден. Сите вие добијате, или некој од вас добијат линк до Excel spreadsheet со логото на вашата организација, во која што рандом луѓе од ова, еве само од оваа група, може би и други, се именувани во тој спречит и покрај нив стои одредена сума во евра и спречитот се вика бонуси. Прашајте се самите себе си како ќе реагирате, посебно ако не сте на тој список. Ете класичен фейк нјуз. Исклучително опасен по било која организација. За жал, нема лесен начин. Она, некој спомна преска многу убаво транспарентност на организацијата и комуникација во организација. Најпрво, брза комуникација возможува брзо да се реагира. И тоа е вежбањето секој пат кога ќе се вежба вакво нешто. Транспарентност и градење на култура, дека работите ги разговараме и расчистуваме заеднички, исто така дава можност таков спречит да се адресира на многу чист начин. Бидејќи, велам уште еднаш, фейк нјуз, надворешен нападјач кон организацијата, многу полесно се справува организацијата со него. Бидејќи сите се на иста страна. Еден дваков документ, кој што се вика бонуси, кој што врска нема со реалност, исклучително деструктивен, бидејќи ги сврти луѓето едни против други. И тука е моментот, повторно, комуникација, меѓусебна доверба, транспарентност, брзина на реакција. Нема друго. Бидејќи, еве, ако ме прашувате во наредните 15 минути, сигурен сум дека ќе ми најдам уште 10 сценарија, кои што не можеме нити да ги адресираме со нешто специфично во моментот. А Гоце само има нешто прашано, што мислиш, зашто има голема разлика помеѓу инвестиција во превенција на социјал инжиниринг и технички недопечени решения од приватни компании, отколку институциите на власт? Не го разберам прашањето. Несразмерно помало инвестирање во превенција, добро, од приват... Зарадно е зашто приватните фирми инвестираат повеќе отколку државните институции во некаква превенција.
За сигурност. Искрено да бидам. Немам метрика која што ќе каже дали е едното или другото така. Оно што во секој случај е можеби факт на животот е дека комерцијалните организации прво по својата природа се многу полесни мети. Бидејќи таму има комерцијален интерес. Луѓе да бидеме отворени, вака јасни пред самите себе си. Cyber security или cyber криминалот денеска е бизнис. Криминале. Пари се во прашање. Профит. Ако некој сака да заработи, треба да таргетира некој што има пари. Некој што ќе го заболи нештото и што ќе ги даде парите. Повторно ќе се завртам кон Garmin. Garmin се шпекулира дека платил 10 милиони долари за да си ги врати назад серверите. Бидејќи нападот, кој повторно Garmin го нема потврдено, се шпекулира дека се работи за криптовирус. Ефективно, им ги има криптирано податоците. И за да го дадат клучот, си платиле, наводно, 10 милиони. Се извинувам, бе прекинув. Не, значи, кога мислите дека е време да се вклучат и трети страни, ever cybercrime или whatever, некој што може да помогне, освен ние самите да се организираме, ако ни треба од надвор? Тоа е прашање на можеби свесноста, буџет или риск процената на ризикот на една организација. Најчесто оно што се случува е дека луѓето се оптимисти. Пред да настане првото лошо, сите велат ова никој пат мене нема да ми се случи. Нормално, како што никој не верува дека ќе му се дупне гума на колата, како што никој не верува дека ќе го фати дожд и така натака и така натака. После таков настан, наеднаш многу се зголемува фокусот кон овие работи и многу повеќе се ангажира и се инвестира. И тогаш се стасува до моментот, чекајте луѓе, кој овде кај е спремен за ова? И една искрена организација секако ќе каже, па може би и не сум спремен, но може би можам да најдам тим, луѓе, друга организација која ќе ми помогне. Жалната вест и дел од оно што Гоце може би го спомнал однека е дека ова се донекаде и се злоупотребува од некои провайдери, од некои производители, затоа што ветуваат брда и долини. И може да се влезе во таа замка дека го купивме нештото и со тоа сме на вистина заштитени. Жалам, не е така. Не постои идеално заштитена организација, постои организација која работи на тоа и единствен начин да биде успешна во адресирање на овие ризици е постојано да работи на тоа. Ова што ние денеска го разговараме, верувам дека ќе имате многу работи запаметено на крајот на целото ова. Дали по 6 месеци со секако своите редовни дневни проблеми, задачи и така натака, ќе се сеќавате на ова или по година дена и ќе дојде ситуација нештото да се работи или тогаш да се адресира, дај Боже да остане нешто во главата. Но организацијата ќе се смени, процесите ќе се сменат. Очигледно е дека едини начин да се одржи нешто во кондиција е да се вежба постојано, да се адресира постојано, да се биде свесен постојано за нешто. Еве го тоа, инвестираат во технички решенија или не. Многу е лесно да се каже плативме некого за нешто да не направи и ова е супер. И многу се злоупотребува од некои компанији тоа, како маркетинг. Жалам, не секој пат е така. Алатките, техничките алатки имаат своја намена и таа работа си ја вршат одлично. Остатокот е работа со луѓе. Има компанији кои работат со луѓе. Тоа не се викаат технички компании. Тоа најчесто се викаат консултанци, односно консултантски куќи. Да, нивната работа чини многу пари. Точно? Жал. Тоа е тоа. Бидејќи работата со луѓе е работа која бара постојана интеракција. Тоа е тоа. Еве, Филип ме подсетува да го привршиме. Како сесија се тоа? Дали има уште некои прашања? Или да затвориме? Јас имам само едно кратко прашање, бидејќи еве во делот на ДИК, нели, на крајот се вклучи и МВР со нивниот сектор за компјутерски криминал, доколку се случи, например, ете хакирање на нашите сајтови или овој случај што беше во ДИК, во која фаза треба да се пријави во МВР
покрај нели пријавувањето во рамките на организацијата до нашите предпоставени лица, тоа ме интересира. Ова е прашање точно на предпоставените. Прашање на одлука на предпоставените. Бидете свесни дека некои организации имаат законски обврски околу тоа. Значи, пријавувањето во Дирекција за заштита на лични податоци дека се случило нарушување или хакирање, посебно ако процесирате туѓи лични податоци, мора да се случи у 48 сати најмногу откако ќе ви се случи настанот. Ова се хард рокови, навистина цврсти рокови. Не можам да кажам дали постојат такви рокови по други закони или не, но токму затоа овие работи се работат точно на врвниот менеджмент. Да се каже, во секој случај, не може да се пријави пред секако да потврдите дека ова навистина ви се случува. А после тоа, одлуката е дефинитивно во организацијата кога и дали треба да се ангажираат такви институции. Оно што можам да кажам е дека полицијата како организација има своји надлежности, своји обврски и така натака, но полицијата нема да биде таа која што ќе ви го реши техничкиот дел на проблем. Бидејќи нивната работа е да ги фатат криминалците кои го предизвикале проблемот. Не е да ви ја реши организацијата. Затоа ќе мора да повикате форензички куќи, приватни организации или консултантски куќи. Ако немате интерна можност тоа да го сработите. Така да, ако се вратиме на оригиналното прашање, штом се потврди дека инцидентот, кога ќе се процени колку е голема работата, тука е веќе прашање на менеджментот, дали е време да ги вклучиме властите. Други прашања. Благодарам. Супер, беше, не беше техничко, се беше разбирано. Добро, тогаш да се заблагодарам. Ова беше, да речам, поинаква малку сесија, потешка, подинамична се надевам. Верувам дека малку ви ја наполни главата повеќе од очекуваното, но имате време, може би, да повторите. Алаткава, значи, која денеска ја користам, како што кажав, е предвидена точно за вакви работи. Ако некој сака да ја употреби за интерни вежби, Филип веројатно ќе знае да ја направи. Има линк буквално на самата алатка, откаде може да се симне за да се преинсталира. Тоа да го видов. И оно што уште еднаш ќе потенцирам, симнете си го материјалот, бидејќи јас ова сето морам да го зачистам за сечие здраве, вклучително и за вашите лични податоци што се тука, односно вашиот юзернейм и пасворд. Уште еднаш благодарам од мене. Филип. Фала Божидар. Фала на сите што дојдовте и тоа е, се надевам ќе збориме за ова понатаму интерна организација. Поздрав на сите. Чао, чао.